Девојчето и 12-те месеца е новогодишната студентска театарска претстава која утре ќе ја изведат студентите на Штипскиот факултет за образовни науки. Продеканката на факултетот Даниела Коцева вели дека станува збор за целосен проект на студентите, во кој се вклучени студенти од ФОН, Технолошко-техничкиот факултет, а учествува и музички педагог. Театарските претстави за деца се традиционален дел од курикулумот на Факултетот за образовни науки, така што низ студиските програми всушност се обидуваме да ги подобриме компетенциите на студентите, подготвувајќи ги за современите предизвици за професионалниот живот кој што ги чека по завршувањето на студирањето. Костимите на претставата се изработени од студентите на Технолошко-техничкиот факултет. Професорката Сања Ристески вели дека базичната идеја започнала со пет-шест костима кои подоцна добивале поголема конструкциска комплицираност и техничка изведба. Крајниот резултат е 18 модели, рачно изработени од природни материјали со повеќе илустрации. Ако облеката која што ја носиме секојдневно е наша презентација во современиот свет, тогаш костимите раскажуваат многу повеќе, тие кажуваат една цела приказна за личност или актерот за кој што истите тие се дизајнирани. Па затоа велиме дека мора да постои една синергија помеѓу актерот кој што треба да го донесе ликот во претставата и костимот, бидејќи самиот актер е тој кој што треба да му даде живот на самиот костим, односно на самата облека. За илустрациите на самите костими беше задолжен студентот Слаѓана Петрова, студент на постдипломски студии на Технолошко-техничкиот факултет, така што можеме да кажеме дека навистина на крај сме презадоволни од целокупниот изглед на проектот и се надеваме дека навистина ќе оставиме голем впечаток кај најмладата, секако и повозрасната публика. Со два од моделите, студентите на факултетот се имаат претставени на модниот викенд во Скопје, а на театарската претстава повторно ќе бидат претставени од страна на двајцата наратори. Чест и задоволство ми е што сум дел од оваа претстава и голема благодарност имам до професорите, да искажам до професорите кои што неуморно се залагаа за оваа претстава да го добие овој сјај. Претходно сум била на сцена, да, имам искуство и мојата улога е наратор. Студентите и претходните години подготвуваа магични новогодишни претстави со кои привлекуваа внимание кај пошироката штипска јавност. Оваа година координатор на активностите е професорот Кирил Барбареев, а претставата утре е со почеток од 13 часот во мултимедијалниот центар на УГД.